Е, вака сега, значи, Хомер прво не пишувал на унцијално писмо. Тоа што е преведено, што го пишувал Хомер, е преведено на унцијално писмо за да се разбере. Ние треба да го најдеме оригиналот на Хомер. Голем проблем. Она што го имаме како текст, Саше, е од времето на Александриската библиотека. Таму е наводно, значи велам со едно големо наводно, запишано претходното устно творештво кое што ние го препишуваме на Хомер. Значи, можеме да го лоцираме некаде втори, трети век пред наша ера, запишувањето, додека самиот оригинал на кој јазик и како бил пренесен, можеби на некој локален дијалект се пренесол, не можеме да знаеме. Не можеме да знаеме, па еве кај нас, на пример, еве каменот од Розета е пренесен на дијалектот од Егејска Македонија. Тоа е, ние викаме денеска луѓе, а они пишува на каменот од Розета л'уѓа. И денеска викаат л'уѓа за луѓе.